Новата фудбалска сезона во Првата лига за Брегалница започнува со Работнички. Според жребката која беше извршена денеска, штипските сини првенството во сезоната на Првата лига 2015-2016 година го започнуваат на свој терен, што во моменталната ситуација значи во Кочани. Според постигнатиот договор, Брегалница своите натпревари како домаќин ќе ги игра во Кочани во саботите, така што најверојатно отворањето на новата сезона и тој прв натпревар со Работнички би требало да се одигра во сабота, 8 август, со почеток во 17 часот и 30 минути. Од другите двојки од првото коло, за издвојување е дуелот на Вардар и Шкупи, а уште се среќаваат и Шкендија Младост Царев Двор, Металург Силекс и Хоризонт Турново Ренова. Инаку, Брегалница вчера одигра уште еден добар контролен натпревар, во кој не само што ја совлада екипата на Силекс во Кратово со 2:1, туку според зборовите на шефот на стручниот штаб Владко Костов, неговите избраници покажале добра игра, која е ветувачка во пресрет на новиот шампионат.